Koja beše ova bukva? Šta je be, mali? Ne znaš da čitaš? Ne. Ke može da mi pročitaš što pišuva ovde? Ovde pišuva vaka. Ako sakate da imate zdravi zabi, togaš ne gi lupete orevite i jadete gi celi. Epa taman mene me boli jedan zab i sega ke probam. Да се знае да се чита и пишува, значи да се биде писмен. Исто е и со медиумите. Да се знае да се разпознават вистините од лажни вести, значи да се биде медиумски писмен. Тоа е важно, зашто информациите се нашата храна, со чија помош носиме одлуки на дневно ниво и подолгорочно. Каква храна внесувате, толку квалитетен живот ќе живеете. На какви информации ќе верувате, во таква вистина ќе живеете. Бидете мудри. Стекнувајте се со вештини кои ќе ве прават отпорни на дезинформации. Медиумската писменост не се учи еднаш за секогаш, туку во неа постојано се инвестира. Направете листа на доверливи медиуми. Читајте вести што ве тераат да размислувате критички. Не споделувајте вести што ви изгледаат сомнително. Секогаш бидете со доза на сомнеш за информациите што ви значат. Проверете ги сами. Неколку секунди ви требаат за да бидете спокојни и да знаете дека сте правилно информирани и медиумски писмени.